Почитувани граѓани, во отчетот на градоначалникот Николче Чурлиновски се потврди суштината на неговото 13-годишно владење: манипулативност и бесрамност. Во отчетот, господинот Чурлиновски со неверојатна дрскост и срамен восклик, како резултат на своето владеење, го опишува Валандово како место на развојот и пристојноста, како место во кое е задоволство да се живее. Во тоа име, господине градоначалник, би сакал да ве запрашам, зошто вашите граѓани не го гледаат истото што го гледате и вие? Зошто заминуваат младите? Зошто заминуваат старите? Зошто валандовчани копнеат по бегство од сопствените домови? Понатаму, кога со неверојатна гордост зборувате за економските зони и нивниот придонес во економскиот развој на општината, може ли да одговорите на овие прашања? Колку од инвестициите во нив се гринфилд? И колку од инвестициите се насочени кон усовршување и надградување на примарното занимање во општината, односно земјоделието? Со вашите практики само потврдивте дека земјоделскиот рај сакате да го втурнете во рударски очај. Нашата еколошка, здрава и чиста општина, позната по органските земјоделски производи, да ја претворите во рударски крај. Исто така, кога зборувате за патна и канализациона мрежа, би ве прашал колку населени места во општината немаат основни инфраструктурни услови, како канализација и здрава водоводна мрежа. Говорите за реконструкција на училишта, а истите забрзано се празнат и се претвараат во пазари. За реконструкција на Фолкфест сала во која повеќе нема музика, за изградба на нови игралишта кои единствено служат како пасишта. Господине Чурлиновски, што имавте кажавте, што знаевте направивте, што можевте уништивте, сега молчите. Од денес па натаму ќе говорат граѓаните, ќе говори младоста, нормалноста, ќе говори модерноста. Ви благодарам.